no place to go. Let it snow, let it snow. Здраво на сите и добродојавте во ново видео. Денеска сум со мајка, што е малечкото детенце и многу слатко, со фамилијата со која што сум. И ова е Роб, кој што го запознавте. И денеска одиме во еден многу убав парк, што не знам зашто, ама има акцент на возови. Нешто, мислам дека се Paradise and Pacific. Така се вика парков. И нешто е поврзан со возови. Многу имаат акцент ставено на тоа, сите декорации им се со возови, имаат некој многу познат интересен воз кој што сега ќе го видам. И како што гледам, а и како што ми кажа, е доста накитен со светла и со такви работи, така што би било многу интересен. Го земав дронот со мене, ја имам камерава и сакам да извадам некои снимки, па ќе видиме што ќе биде. Моментално зајдува сонцето и е преубаво. Видете го небово. Таму малку се гледа каква розево убаво. Го извадив дронот, еве го, пробувам се многу брзо да направам. Апликацијава треба да се конектира и се до тоа. Идеме, skip. Камера. Ајде, ајде, ајде. Океј, топ. Calibrate, океј. Се загрева. Aircraft warming up. Ready to go. Take off. Океј, горе во воздух. Уживајте во видеото. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. And the fire is slowly dying. And my dear. Под хитно се собрав затоа што некој ми викна полиција. Има, ова е парк со деца, легално е, смеам легално да го летам овдека, ама ми викна некој полиција. Како знам, само што дојдов дека една кола и одма извика: „Еј, за дронот е, за дронот е“, од страна ги слушнав. Така што одма се спакував, одма го слетав, одма се спакував. Што нека ми си направам проблеми, зашто си направам проблеми? Затоа што некој му смета едноставно и викна полиција. Oh. Do you want to drink from this fountain or from this fountain? No, no, the little kids. Okay. I got on my nose. What? Yeah. It got on your nose? Okay. How about this? I'll drink from this one and you drink from that one. I'm going to drink from this one. Okay, I'll drink from that one, you drink from that one. I drink first. I drink first. No, I drink. No, I drink. I drink. No, I drink first. No, I drink. I drink first. This is a person with a man with a wheel. That's correct. That is a sign. Има многу за чекање за да се дојде до вовчето. But this is really beautiful with the lights and everything. And then it goes like this. Wow. Okay. Oh, goes from back there. Oh my goodness. Is that free? No, no, you gotta pay for it. It's really awesome, but I don't know if I want to wait an hour for the train ride. Затоа што многу има да се чека, буквално редот е повеќе од 2 часа. Нема да чекаме. Нема да чекаме. Имаме малечко детенце со нас и не е хумано да чекаме. Али, пак е многу, многу убав парк. Стварно многу убав парк. Многу ми се свиѓа како е накитено. Како е украсено со светла. We can have fun at the train park. Yeah. Holiday Express. Whew. Where do you want to go, Micah? I want to go on the train. You want to go on the train? Yeah. But the train is parked. You see, they put it in park. The handbrake is on. We cannot move it. Голот на цело во ова е вовчето да помине низ сите овие светла и сите овие декорации што ги има. И е, морам да кажам, многу, многу убаво. Имаат многу добра работа направена со украсување. Има и таму. Овде, еве го возот иначе. Од тука почнува. И се оди натака. Многу, многу е убаво. Еден од тунелите низ кои поминува возот. Johnny brought the good camera, so we should. Знам дека малку е краток влогов, но ќе завршам овдека затоа што нема да чекаме понатака. Буквално редот за чекање е многу голем, нема да го чекаме. Али пак е интересно искуство да се види како е и што е и имам малку интересни снимки со дронот, така да, ако ви се свиѓаше видео, обавезно ставете лајк. Ако уживавте повеќе, ставете сабскрајб, веќе не знам што да зборам. Веќе не знам, не знам. Фала многу што гледавте видео, сите мои социјални мрежи ги има во дескрипшн, може го ѕирнете тоа. Се гледаме во наредно видео. А да, инаку ги држам си шишенцава на детето. Чао.